Iako mi se dostupni tucika za najboljivite reklamiraju dvome milimita, od Nielsen Audience Measurement nabavili smo podatke za posljednje kvartal 2016. godina za tite najboljivi oglasuvači na nacionalnoj TV stanici. Moram da napomenam da ova koincidira so predizborni period, predizbori jedan. Тук можете да видите дека кај ТВ Сител и кај ТВ Канал 5 ВМРО ДПМН сеја на второ место како огласувач, подоцна понатаму кај ТВ Алфа е на четврто место, кај ТВ Алсат М дуе на третото место, кај ТВ Телма не има нито една политичка партија меѓу првите пет. Меѓутоа, на прв поглед е само вака, ако видите во бројот на insertions, ќе ви помогнат инсертирање, тоа се број на реклами во телевизиите, кај ТВ Алфа бројот на реклами е поголем од бројот на реклами кај ТВ Канал 5 и кај ТВ Сигнал. Да заклучиме. Првото прашање што се наметнува во однос на собствеността на медиумите во Македонија, зошто не е присутна ниту една меѓународна медиумска компанија во нашата држава. Ги прашавме од Централноевропски медиумски предпријатија. Значи компанијата која што е собственик на Поп ТВ и на канал А и на Нова ТВ. Оттаму ни го кажа следно. Генерално разгледувањето можности за инвестирање на нови пазари зависи од многу фактори. Ова може да вклучува законската околина, конкурентскиот пейзаж, генералните макроекономски услови, развојот на рекламниот пазар и можностите за раст. Во Македонија имплементацијата на законите е слаба страна во македонското општество генерално, вклучително и во медиумската сфера. Македонија има нерационално голем број медиуми во однос на територијата, населението и економската моќ на пазар. Неопходно е одлепување на медиумите од државата и од власт, што подразбира дека треба да бидат оставени да функционираат по пазарни услови. На пазарот не му беше дадена шанса слободно да функционира сите овие години наназад, бидејќи до 2005 година се доделуваа субвенции за програми од јавен интерес, од 2008 година почна интензивно државното рекламирање, во 2014 година беше воведен механизмот за кофинансирање на домашна продукција, цело време постојат финансиски инјекции во телевизија. И на крај, би сакала да истакнам дека без оглед на собственост и моделите на финансирање на комерцијалните телевизии, тоа што не сме да биде запоставено е нивната обштествена одговорност и почитувањето на јавниот интерес, зашто се обврзани и според законот, етичките стандарди и интересите на публиката. Заклучувам дека на Македонија се потребни моќни инвеститори во медиумската сфера, како што се ЦМЕ или РТЛ во Словенија и во Хрватска, кои би имале јасна визија, стратешки долгорочни инвестиции, како и високо професионални тимови, кои ќе бидат заштитени, но и доследни на професионалниот интегритет. Во анализите што се при вас има препораки, тоа се нацрт препораки, ќе ве замолиме да ги погледнете, а подоцна во дискусијата можете да рефлектирате на нив, ако сметате дека треба да сте дополнат, нешто да се додаде, отворени сме за коментари и ве замолувам да